Mile Gašovski je zamenik direktor na Olimpijsko село и хотелот Панорама. Друже Гашовски, нас не интересира како е ситуацијата со туристичкиот промет годинава, каков впечаток вие имате, дали е тој поголем или не? Со оглед на тоа дека како туристички објект Панорама е се уште нов, а слабо рекламиран, ние сме задоволни со туристичкиот промет, а во споредба со миналите години не можеме да правиме бидејќи се уште е ново, во капацитет сме многу се разликуваме за разлика од миналата година, квантитативно и квалитативно. Од која земја најповеќе туристи доаѓаат? Се уште тешко може да се одговори на ова прашање, бидејќи барем за оваа година повеќе го користиме како за спортски манифестации најмногу, а индивидуалци се уште не можеме така да кажеме кои најмногу користат. Вие сте угостителски работник и веројатно имате контакти со вашите колеги од другите хотели и сместувачки капацитети во Скопје. Веројатно разговарате со нив за туристичкиот промет. Што според ваше мислење, дали туристичкиот промет годинава е поголем или не? Од моје искуство овде од работава и од разговорот со колегите, поголем е од миналата година туристичкиот промет. На што се должи тоа? Па ми се чини веќе и квалитетите, а и квантитативно се како објект доби Скопје повеќе објекти со Олимписко село, Панорама и Континентал, а и прометот туристички е наголемен, има поголема гравитација на туристи и транзитни гости за Грција. Дали туристите се жалат на нешто? Па сега се уште немаме такви поплаки, уште сме нов објект, па не можам да речам дека има некои изричити поплаки. Има ли забелешки на цените? Не, нема забелешки. Во отсуство на директорот на хотелот Континентал, разговараме со шефот на салата Лазо Кузмановски. Друже Лазо, вие сте стар угостителски работник и моментално сте шеф на сала. Како сте задоволни со туристичкиот промет во Континентал во оваа сезона? Со прометот туристички во оваа сезона, како Континентал прва година кој е отворен, задоволјава, бидејќи ние немаме претходно направени резервации за оваа година, а до година веќе ова година правиме за идеќата година, кои ќе се зголеми со 50 и 60% према овој промет што ги имаме. Во Континентал моментално доаѓаат туристи од разни земји. Кои туристи се најбројни? Во нашиот објект најбројни се туристите прво англичаните, онда повтори доаѓаат французите и онда немците на трето место. А повеќе имаме од овие англичани кои се гости и стални постојни партнери во Скопје кои претуваат кај нас, бидејќи се многу задоволни во самиот објект. Дали гостите кои доаѓаат во вашиот објект имаат пофални зборови или па имаат забелешки? Поготово гости кои доаѓаат во нашиот објект се толку изненадени од самиот објект, поготово самото редност, хигиена па запазеност и од персоналот. Едино нам што ни манкуваше кадарот кој треба да познаеме доста страни јазици, едино тоа ни е, друго задоволјаваме. Значи забелешки нема? Забелешки о исхрана, о хигиена, о приеми, тоа сите гости се фрапирани, што веќе имаме писмени пофалби, при нивното заменување ни известуваат да се премногу задоволни. И имаме случаи гости кои доаѓаат од Југославија, Белград и го равнат, што веќе поединци изјавуваат да е равен за Југославија хотел и нешто ја отскака. Нико Симоновски е технички директор на предпријатието Македонија Турист од Скопје. Друже Симоновски, нас не интересира како стои остварувањето на туристичкиот промет во оваа година во однос на изминатата година во вашата организација. Работнава рака во нашава организација е зголемена во целина само за 4 работника, бидејќи ланската година во првото полугодие сме имале 551 вкупно работник, дотогаш пак во исто време оваа година 554 работници. Прометот во првото полугодие од 1972 година изнесуваше 15 милиони 650 илјади, дотогаш пак во 72 година прво полугодие, во 73 година прво полугодие 16 милиони 340 илјади или за 4% зголемен упоредено со миналата година во оваа. Гости, посетители вкупно во текот на 1972 година сме имале 83.600 и оваа година е исти или 100%, во 99,9% состојбата е иста во вкупниот посета на гостите. Дотогаш пак странци и гости во 72 сме имале 27.370, во оваа година имаме 24.660,
а домашни лани сме имале 72 година 56.000, дотогаш оваа година имаме 59.000 заокружено. Ако сме имале лани, односно годинава помалу за 5% посетители странци, дотогаш имаме за 6% поголема посета на наши во оваа година. Те према тоа прометот е исти или сличен упоредено со лани и годинава, па и работната снага, и покрај тоа што Скопје како главен град се здоби со двојни капацитет поголем смештаен, бидејќи метропол го имат Континентал и горе Олимпиското село. Како стои со туристичкиот промет годинава? Има ли многу туристи? Знаете, јас сум овде привремено и за ова кратко време за кое што се наоѓам овде може да се заклучи дека има поприлично, не? Посебно што се наоѓаме на едно такво место, тоа е раскрсница, најчесто доаѓаат од Грчка, одат кон морето или обратно. Можете да ни кажете од која држава најповеќе доаѓаат туристи? Па, јас сум задолжена за на француско говорно подручје. Сметам дека има доста французи, швајцарци, белгијанци, но исто така забележувам и голем број на туристи од енглеско говорно подрачје. Колку луѓе обично дневно, по ваша проценка, доаѓаат овде во Сојузов? Додека сте вие на смена, Да, додека сум јас, тоа е за време од 7 часа. Може би 200-300 доаѓаат. благодарам. Вие работите на такво работно место што можете да не одговорите на прашањето како стои ситуацијата со туристичкиот промет годинава? Мислите ли дека е тој поголем во однос на минатата година или не? Па, судејќи према туристите што доваѓаат оваа година, мислам дека околу 50% е повеќе туристи доваѓаат, а исто така и прометот во менувачницата се движи негде од 40 до 60% повеќе од ланската година, од минатата година. Каква девиза најповеќе се менува? Најповеќе се менуваат западно-немачки, западно-германски марки, а нормално и друга девиза, чекови, специјално многу фунти и американски долари. Сметате ли вие дека годинава туристичкиот промет ќе го надмине прометот остварен минатата година? Да. Во главном, ви реков и преска, од 40 до 60% повеќе се движи и веројатно ќе имаме 50% повеќе од минатата година. Дали случајно сте чуле некакви забелешки од страна на странците, какви забелешки имаат во однос на туризмот, во однос на приемот во нашиот град и други забелешки? Туристите, доваѓајќи во нашиот град, они се многу задоволни, специјално од изградувањето на нашиот град од земјотресот. Оние што не го виделе пред 10 години се изненадени од неговата изградба, воодушевени од приемот на гостите, на луѓето што ги чекаат нив, а во главном тие се разочарани од нашето угостителство. Недобро се услужени од угостителите и прилично многу нељубезно се однесуваат кон нив. Исто така и цените на угостителските услуги им прилично се големи, им се наплатува некогаш и повеќе од колку што треба. Интервенциите ги примаме овде ние, имаме и книга за забелешки и во нејзе можеме да ги искажеме тие незадоволство од туристите. Можете ли да бидете љубазни да именувате некој угостителско предпријатие на кое најповеќе се жалеле туристите до сега? Па, например, мотелот Белви. Неколку примери се дојдени, неколку туристи се дојдени од таде, укажувајќи дека за 2 кафиња, една лимонада и нешто обично за доручек платиле 10.000 динари. Тоа е навистина зачудувачки, ние се побунивме за тоа, но немаше кој да ургира од угостителското предпријатие Македонија Турист, а ургирањето на угостителското предпријатие Меркес беше навистина ефектно, поготово од директорот Алија. Тој одма дојде да се расправи со кенлерот кој му земал дупло пари од онолку колку што треба да му земе на странката. Во секој случај тоа е лоша услуга за нашиот туризам, за нашата туристичка пропаганда. Да, а тоа е прилично лоша услуга за нашиот туризам. Јас не знам како ќе мислат туристите утре кога ќе дојдат и кој ќе се види дека наместо да е земено половина од онолку колку што треба, они земаат дупло и... А дали вие таквите случаи ги пријавувате на пазаришната инспекција?
До сега не сме пријавиле, а се запишани кај нас во книги, покасно после завршувањето на туристичката сезона, мислам дека треба да се пријават. Друже Стојановски, вие сте секретар на Туристичкиот сојуз на Скопје. Можете да ни кажете како стои исполнувањето на туристичкиот промет во оваа година во однос на минатата година? Имате ли податоци за тоа? Овогодишните предвидувања се реално реализираат. За 6 месеци резултатите укажуваат дека планот ќе биде исполнет. Каков е тој процент? Некаде овој процент на пораст на туристичкиот промет се движи кај страните туристи за скоро 51%, кај ночевањата, меѓутоа за разлика од овие остварувања кај страните туристи, прометот кај домашните туристи опаѓа за минус 75%. Дали имате некоја информација со податоци во која можеме тоа практично со бројки да го илустрираме како е прометот годинава? За 6 месеци располагам со една информација како се движи прометот и тоа можем да го илустрирам. Така, прометот поделно кај домашните туристи во Скопје е следниот. Го посетиле 58.114 или пораст за 14,4%, а странските туристи 32.467 или пораст за 40,9% кај бројот на туристите. Овој број на туристи имаат остварено 140.575 ночевања или за 14,1% пораст во однос на истиот период од минатата година. Домашните туристи оствариле 87.280 или помалку за, како што рековме, за 0,75%. Ова опаѓање се должи, како рековме, на мерките кои што уследија со стабилизационата политика. Просечниот престој на домашните туристи изнесува 1,5 денови. За разлика од домашните туристи, како што веќе рековме, странските туристи забележуваат далеко поголеми резултати и тоа тие имаат реализирано 53.295 ночевања, споредено со минатата година, реализирани се 18.017 ночевања во апсолутни износи или пораст за 51%. Ако се погледа учеството на туристите по земји од странство и натаму и во оваа година на прво место се туристите од Сојузна Република Германија, потоа интересно е на второ место доаѓа туристите од Народна Република Бугарија кои во минатата година го држеа шестото место. Исто така се забележува стапка на пораст од 544% кај овие туристи или 440% кај ночевањата. Тоа е карактеристично. САД е на трето место, потоа следуваат на четврто Грција, која од седмо место во минатата година доаѓа на ова место, па Англија, Франција и така натаму. Можете ли да ни кажете какви се впечатоците на туристите во однос на изградбата и обновата, во однос на угостителските капацитети и какви евентуално забелешки ставаат во иста таа смисла? Во оваа година туристите многу помалку даваат забелешки за разлика од минатите години. Тоа секако е како резултат на се она што Скопје го постигна после Шаковската олимпијада, односно за време Шаковската олимпијада и сега. Имате ли некои конкретни забелешки од туристите? Забелешки постојат од туристите и натаму за нивното движење, односно за ориентацијата на нивното движење во градот, на знаците за ориентирање. Мислите недостаток? Како недостаток и некои знаци на кои повеќе укажуваат се на кирилица и тешко може да се ориентират. Исто така го истакнуваат прашањето и за нивно недоволно ориентирање до спомениците на културата, до објектите на спомениците на културата, за времето на работното време на овие споменици на културата, исто така и непостоење на стручни лица, односно